Ако идеш на Слушай, сабале на... како ти плескаат, ќе победиш тоа време. Ако Нема идеш на простор, сабале дали? на кафе одредени кабинети и ако добиваш од таму инструкции, ќе бидеш популарна, може ќе те земат на пат, ќе те прошетат по свет. Ќе си добиеш дневници, ќе си напредуваш, ќе си имаш јако новинарско. Па тоа сакам да го потенцирам. Не, само сакам да ти кажам нешто друго што тука нешто отвори како тема. Што ти следува? Како не се отвори како тема, значи за политичарите. Ти си млад политичар, кога ќе дојдат избори, вие сега ќе почнете да се расфрлате со ветување. Така? Значи јас не сум сретнала политичар што одговорно си ја работи функцијата, односно се тоа луѓе што можеш на прсти да ги изброиш. Дали од власт, дали опозиција која биле. Значи кога ние и доаѓаат избори, ние граѓаните во ваши раце ги даваме најважните одлуки. Значи во ваши раце, да речеме, во раце на министер за финансии, државната каса, во раце на министер за транспорт, нели сите важни одлуки околу инфраструктура, битни одлуки. Да не кажам за премиер. Значи граѓаните во вашите раце. До сега и власта и опозицијата апсолутно ја изгубија довербата кај граѓаните. Последните анкети покажуваат дека најголемиот број од населението не сака да излезе на гласање или не одлучило нели за која партија ќе гласа. Значи овдека како што има падната довербата, викаш во медиумите, кај политичарите уште повеќе падната довербата. Значи вие апсолутно тоа што ти викаш, вие новинарите центри на моќ, не знам што ги контролираме. Има и такви случаи. Не, јас се сложувам, него сакам да кажам дека уште поголема е неодговорноста кај политичарите, бидејќи ќе следуваат избори, сите ќе речат ние ова ќе направиме тоа, а секој си гледа за лична корист. И многу е поголема корупцијата кај политичарите, отколку кај новинарите. Кај новинарите се сложувам, да. Браво. Ја да добиам вако. И изаѓе ме затворот. Дали си спремна да се жртвуваш себе си заради професијата? Како мислиш? Како мислиш да се жртвувам? Во Идризова? Не, јас сум спремна да си одработам до крај професијата професионално и да не подлегнам на притисоци. Бидејќи во тек на судскиот процес ни беше на мене и на мојот уредник понудено, не знам дали сум ти кажала. Значи ако може да седнеме да ги угладиме односите, што значи дека ние да не пишуваме нели против тој што не тужал. Меѓутоа ние одбивме да седнеме. Значи тоа не можам нема нели по ниједна цена не би си ја загрозила, мислам не би го вложила професионалниот кредибилитет да си го уништам заради да подлегнам под притисоци. Значи да се жртвувам, тоа е широк поим. Секој си проценува нели до кога едноставно би трошила енергија, бидејќи на крајот на криштата, па секој човек... Не, знаеш зашто те прашам, зашто ти реално имаш две малолетни деца. Па да, тоа сакам да кажам. И тогаш знаеш кога ќе ставиш на вага зашто кој... заради децата, да, зашто заради децата, па сега и на децата во школа им викаат, мајка ти нели нешто осудена, а нема никаква причина. Тоа почеток на компромис? Како? Почеток на компромис. Да, подготвена сум за тоа, да, ако зашто, ама не да отстапиш. Значи не, туку сум подготвена во оној момент кога јас ќе сватам дека во Македонија нема услови за професионално си ја работам работата, да си сменам работа како што ти кажав. Би отишла во некоја, не знам, приватна фирма, сигурно во власт, мислам, во ниедна власт да дојде, не би отишла во владина институција, не ми предизвик. Сакам да ти кажам дека да. Во тој случај да, ако не ми овозможува системот